Ти знаеш што е твојата цел. Знаеш каде одиш и во што веруваш. Имаш сериозен противник. А чувството ти вели: продолжи напред. Со секој нов изминат чекор си посилен, побрз, подобар од било кога. Со секој чекор носиш одлука за наредниот. Ги надминуваш сопствените слабости и продолжуваш напред со цела сила. Помислуваш на целта. Го знаеш крајот. Не сакаш да останеш заглавен во нечиј лавиринт на безидејност и наметнати проблеми. Ти си над оваа ситуација која ти се случува. Ти си поголем од оние кои го создадоа хаосот. Го знаеш чувството на победа. Не, нема да дозволиш друг да ти каже што треба да сонуваш. Си велиш: „Ова е мој живот и јас одлучувам за него.“ Чувствуваш кој пат каква иднина ќе ти донесе и како ќе го оствариш својот сон. Скоро две години примаш удари, но остануваш на нозе и потоа уште посилен од тоа што си бил, продолжуваш напред. Победите не доаѓаат случајно. Се присетуваш колку напор си вложил, колку непроспиени ноќи си поминал, посветеност и упорна работа. Можеше да се откажеш, но тоа не е во твојот ген. Вистинскиот Македонец никогаш не се откажува, никогаш. Никогаш нема да се откажеш, затоа што вистината е на твоја страна и знаеш што сѐ се обидуваат да и направат на твојата држава. Ти го знаеш вистинскиот пат, знаеш дека нема да се изневериш себе си, ќе си останеш на зборот. Продолжуваш по патот на твоите предци и го трасираш за твоите потомци. Пат од кој нема да се срамиш кога ќе погледнеш наназад. Пат заради кој ќе се гордееш, затоа што е пат на достоинство и отворени можности, не само за тебе, туку и за сите други. Ти одлучуваш за твојата иднина, за твојата Македонија.